50% од родителите во текстилството со деца до 10 години денеска не се појавија на работа. Тие откако на 14 дена се затворија градинките и училиштата, останаа дома да се грижат за децата. Ова непланирано отсуство во производството веќе се почувствува, а работодавачите останаа со помалку работници од планираното. Могу се реперкуира во оние дејности кај што едни од работниците работи за друг или е поврзана линijска работа. Во оние компании кај што не зависи работата од еден до друг работник, тоа може да го прават дури од дома на компјутер. Но во индустријата, мислам дека во текстилната индустрија, во кожарството, во преработувачката индустрија е многу тоа зависно, така да ако на вас не ви дојдат 20% од работените, верувајте дека може би до 50% ќе го изгубите производството за тој ден. Од друга страна, многу штипски работници со деца до 10 години се пожалија до телевизија Стар дека иако ги следува и имаат потреба од тоа, газдите не ги почитуваат препораките. Со сопругата работиме во текстилни компании. Кога побаравме еден од нас да остане дома, ни беше кажано дека не може еден да остане 14 дена. Треба наизменично да се менуваме, еден ден јас, еден ден таа. Вели вработен во штипска конфекција. Со слична реакција се јавија и од Пробиштип. Ја работам у маркет у Пробиштип, а сопругата у фабрика. Имаме 2 малолетни деца, но на ниту еден од нас не ни дадоа отсуство од работа. Како да ги нагледуваме децата сега? За непочитувањето на препораките, добар дел од работниците реагирале и кај трудовата инспекција. Во меѓувреме, иако учениците не се на настава во сите основни училишта и градинки, има дежурни вработени за издавање на потврди. Учениците и наставниот кадар повеќе не се на работа во наредните 14 дена. Што се однесува до административниот дел и техничкиот персонал, нашето училиште секој ден има дежурен од техничкиот персонал, кој е дежурен од 7 до 13 часот, додека администрацијата работи за издавање на потврди на нашите родители, бидејќи и се потребни сега во овој момент да го оправдат своето отсуство од работа. Но поради големите гужви кои се во спротивност со препораките за намалување на контактите, од утре ваква можност ке нема. Потврди ќе се издаваат дури по укинување на мерките. Бидејќи потврдите ќе бидат унифицирани, нови веројатно ќе треба да извадат и оние кои тоа денес веќе го сториле. По препорака на Министерството за труд и социјална политика, потврди ќе се издаваат по завршување на мерките за заштита од ширење на зараза. Освен што ги затвори образовните институции, коронавирусот ги прекине и обуките на општинските изборни комисии. Имавме проток на едукација од 2 март, некаде до 23 март требаш да има едукација во општина Штип, така да едукациите се собрени на начин што истите ќе бидат прекинати до одредено време, се додека моментот кога Државна изборна комисија не ни дае соодветни информации. Дополнително, само во Штип околу 100 здравствени работници кои биле членови на избирачките одбори ќе бидат заменети со нови членови од државната администрација. На ниво на регион нивниот број е над 500. Во меѓувреме, 4 лекарки од кожното одделение кои се во домашна изолација се чувствуваат добро. Ниту една од лекарките нема покажано симптоми на болест, сепак ќе останат во изолација 14 дена. Тестирање за корона ќе им се направи по истекот на 10-тиот ден од предпоставениот контакт, зашто секое претходно тестирање може да даде погрешни резултати. Информираат од Центарот за јавно здравје Штип.